Во оваа вода, која што потекнува од гробницата, не знам дали е поврзана со некои подземни води, пронајдов многу чудни суштества. Еве, погледнете ги овие суштества што пливаат во водата. Ова ми се, не знам, некој вид на риби, кои што јас до сега ги немам сретнато. Значи, се наоѓам на врв на планина, на стара гробница, која што е делумно отворена и во која што се наоѓаат овие чудни риболики суштества. Значи, гробницата не би требало да биде поголема од 2-3 метра. Меѓутоа, дали е поврзана со некоја пештера понатаму, со некоја подземна вода, јас не знам. Меѓутоа, еве, вие видете и кажете ми што се овие риби што пливаат. Некој вид на риби се сега. Каков вид на риби се и како дошле тука, не знам. Јас друго објаснување немам, освен тоа дека оваа гробница е поврзана со некоја пештера подземна, па преку тие води дошле овие чудни суштества или чудни риби тука во оваа гробница. Ете, одиш да истражуваш едно, наоѓаш друго, меѓутоа тоа е возбудата и авантурата, па ете мала дигресија од снимањето за лавовите, се токму овие неверојатни рипчиња.